Сати сојузниците повеќе немаат трпение кон Северна Кореја и намаса се сите опции, вклучувајќи ја и војната, изјави американскиот државен секретар Тилерсон по средбите со властите во Јужна Кореја. Според Тилерсон, Америка и сојузниците сакаат мир и економски просперитет, зашто се вложени милиарди долари во регионот. Северна Кореја возврати со нуклеарно оружје и со балистички ракети, што се закана за Америка и нашите сојузници. Да бидам јасен, политиката на стратешко трпение заврши. Подготвуваме дипломатски, безбедносни и економски мерки. На директно прашање дали на маса се разгледува и воената опција, Тилерсон вели дека на секоја провокација ќе има соодветен одговор. За воената акција сите опции се на маса. Воениот конфликт не е посакуван, тоа да биде јасно, но ако Северна Кореја презема акции кои се закана за нас, ќе има соодветен одговор. Ако продолжат да работат на својата програма на ниво за кое ние веруваме дека е закана, и таа опција ќе ја ставиме на маса. Тилерсон во Сеул пристигна од Јапонија, каде порача дека сите обиди изминативе 20 години да се убеди Северна Кореја да ја напушти нуклеарната програма пропаднале. Ваквите најави го вклучија алармот и во Јапонија, каде веќе се одржуваат вежби за евакуација при воен напад на цивилното население. Северна Кореја ги интензивираше тестовите со балистички ракети, чија цел, како што соопшти Пјонгјанг, се американските бази стационирани во Јапонија. Тилерсон азиската турнеја ја завршува со посета на Кина.